Комбинацијата е најголемата пречка на патот до економското напредување и личниот развој на ромките. Незиното нарушување е можно со силна и соодветна поддршка на Сеан Коркори, Куландино Чанија Башитиро Аракиба, пријавен дискриминација, тај мобинг. Желбата на ромката во општеството е да биде активна, образована и независна жена. Тоа не е привилегија, туку основно човеково право и потреба. Независна и вработена ромка е основа за силно семејство и заедница. Независно тај Романи Џувли, која со Керала бути си и основа тај Вашо Зорало кер тај заедница. Бараш работа. Ти треба мотивација, пракса, обука, советување. Формирај се и регистрирај се во Агенцијата за вработување уште денес. Така добиваш пристап до мерките и услугите кои ќе ти помогнат при вработувањето. Куландин Тирониамин обезбедин тироавутника. Со мисија за унапредување на женското предприемништво, социјалните предпријатија мора да се препознаат, поддржат и промовираат како успешна приказна за економското јакнење и потикнување рамноправно вклучување на пазарот на трудот на долгорочно невработените ромки. Тие се вистински партнер кој работи директно на нивната доедукација, преквалификација, достоинствено вработување и ресоциализација во однос на работната етика и меки вештини. Олатање од Чачутно, Амал, Кола Сукерена Бути, директно ки Оленгири джи едукација, преквалификација, Шукар Букерно Тан, тај ресоциализација, кога Керала Пелафи баши Букерни, етика Тај, Повле, Херба Пункија. Граѓанските организации се отворени врати кон подобри животни можности. Твоето вложување во работното искуство денес ќе значи поквалитетно вработување утре. Активирин тој волонтерин.